Средбата на познатите македонски писатели продолжува да се реализира и во останатите општински училишта. Денеска Горјан Петревски и Киро Донев беа во посета на Основното училиште Никола Карев, каде пред учениците прочитаа дел од своите пишани дела. Кога се одбележува месецот на книгата во Република Македонија, општината Кочани секогаш е, ми се чини, меѓу најорганизираните по однос на тоа прашање. Еве, годинава, пак јас и мојот драг колега Горјан Петревски се наоѓаме меѓу децата од Кочани. Посетивме, веќе два дена сме овде, сите училишта во општина Кочани. Секој пат се враќаме задоволни, тоа го доживуваме како празник на книгата, како наш личен празник, што се среќаваме со децата, со нашите читатели, бидејќи јас и Горјан долго време работевме на списанијата за деца, застапени сме во училишната лектира и тоа е една навистина добра прилика да се сретнеме со тие наши читатели и со љубители на книгата и од нив да сватиме и да видиме дали тоа што го пишуваме за нив навистина ја погодило целта. Ка секое доаѓање во Кочани навистина го доживуваме како една посебна возбуда од средбите со читателите, со нашите пријатели по училиштата и овој пат сме одушевени. Традиционално доаѓаме секоја година на вакви средби по повод месецот на книгата, а годинава мислам дека средбите беа вонредно добри. Секаде бевме извонредно прифатени и од наставниците и од учениците, што ни се случува како средби со основните училишта, од година на година се надградува, прераснува во традиција. Оттука, секоја доаѓање ќе го прифатиме со задоволство. Дали тоа ќе биде во училиштата или во градската библиотека Искра, со која исто така извонредно соработуваме. Средбата продолжи и во Основното училиште Малина Попиванова и во Основното училиште Крста Петков Мистриков во Оризари. Вакви средби се организираат во чест на месецот на книгата, кој започна на 15 октомври, а ќе трае до 15 ноември.